Ишарани споменици, спомен обележја без глава, оштетени или украдени. Честопати ваква е сликата во Штип кога станува збор за спомен обележјата во градот. Пред речиси една деценија беше украден дел од металот на споменикот на евреите. Проблемот е уште поголем, бидејќи најголем дел од спомениците се авторски дела и општината, иако има надлежност да ги одржува, без согласност од авторот не може да ги врати во правобитна состојба. Ние како општина постојано ја следиме состојбата на сите спомен обележја, оние кои што се во регистерот, имаме обврска да ја следиме истата, за тоа поднесуваме соодветни извештаи за состојбата на секој поединечен споменик или спомен обележје и врз основа на тоа се постапува. Меѓутоа, мора да се каже дека покрај тоа што евидентно е честото скрвнавање на спомениците, треба да се каже дека обновувањето, односно враќањето во правобитната состојба на истите е многу тешко. Станува збор за авторски дела. Најчесто тоа се бисти на борци или на некои видни наши граѓани, кои што се скрвнавени до степен на неможност да се коригираат истите. И затоа ние го утврдуваме степенот на оштетувањето и врз основа тоа предлагаме одредена санација. Општината прави план на секои 5 години кои значајни датуми ќе се одбележуваат, дали ќе има ново спомен обележје и слично. До 2027 година треба да биде изграден споменикот на Дончо Штипјанчето, како и на генерал Михајло Апостолски. Општина Штип, врз основа на својата работа и грижа за спомен обележјата, на секои 5 години донесува програма за одбележување на значајни настани, личности и спомен обележја. Во рамките на истата се утврдуваат приоритети за тоа на кои истакнати личности или пак кои настани од историјата на овој град заслужуваат да бидат обележени со спомен обележје. Во рамките на тоа, еве, само да потсетам дека програмата, петгодишната програма која што е актуелна сега до 2027 година, има предвидено изградба и на Дончо Штипјанчето, има предвидено изградба на генерал Михајло Апостолски и други спомен обележја, со утврдување на датуми на истото чествување на истите или на поголемиот дел од настаните и личностите. За тоа кој споменик ќе се изгради зависи, или спомен обележје ќе се изгради, зависи од можноста и средствата за истите. Согласно законот, општина Штип е обврзана да води регистер и според моменталната состојба, во регистерот има забележано 75 спомен обележја.